Со интонирање на македонската и српската химна, синоќа беше означен почетокот на свечениот целовечерен концерт по повод 30-годишниот јубилеј на Здружението на Срби и Македонци Бранко Чајка од Тетово. Кореографиите во изведба на помладите и повозрасните членови на Културно-уметничкото друштво Бранко Чајка беа и повеќе од воодушевувачки, а публиката не остана рамнодушна и на маестралните изведби на Зајди, зајди и Македонско девојче. Громогласен аплауз добија и изведбите на неколку познати српски народни песни. Спојот на македонската и српската култура, музика и историја, преточен во 2,5-часовен концерт, беше и повеќе од примамлив кај публиката, која ја исполни целата сала на Тетовскиот културен центар. Вечерва е најсвечениот момент од одбележувањето на јубилејот на Здружението на Срби и Македонци Бранко Чајка. Јубилејот ќе биде одбележен со свечен концерт, со настап на нашата фолклорна група, во која членуваат најмладите, средна група, а на нивна и на наша радост ќе се придружат и старите играорци, кои со задоволство ја прифатија поканата да учествуваат на вечерашнава програма. Ќе настапат и наши гости, вокалните солисти Александар Јањиќ од Србија, Милица Кузмановска од Скопје, потоа нашата поранешна играорка, која, ете, ја гради успешна солистичка кариера, Сара Камчева, нашиот вокален солист кој редовно настапува на нашите концерти, Драгиша Аврамовски, нашите членови Ненад Вукојчиќ, Миле Ѓорѓевски и друго. Се надевам дека публиката ќе ужива на вечерашниов концерт и дека ова беше нешто што им недостасуваше после овие изминати две години. Знаеме како сите ги доживеавме и мислам дека ова ќе биде еден убава прилика малку да заборават на тие неубави нешта кои не пратеа последниве две години. Пред почетокот на концертот во фоајето на Центарот за култура Илјо Антески Смок во Тетово, публиката имаше можност да ја погледне и изложбата на фотографии од архивата на Здружението на Срби и Македонци. Пред концертот, еве, ќе започне, ќе отвориме изложбата и можеби тоа беше најтешкиот дел од подготовката на овој настан, бидејќи од 30 години архивата, фотоалбумот на нашето здружение е големо и не беше навистина тешко да се избере она малку што може да се представи само тука. Свечениот концерт беше реализиран со финансиска поддршка од Министерството за култура на Република Северна Македонија, како проект од национален интерес.